благодарам за такво огромно присуство надвор од моите очекувања. Ви благодарам за љубовта која имавте во овие изминати години, кои останавте верни на нашата идеја. Се надевам во се најоригинална, за разлика од другите политички партии, идејата на Обединети за Македонија, идеја која е вечна како и ВМРО-то, од кое сите ние произлеговме, ВМРО кој е кодот на македонското живење, на нашето постоење. Се прашуваат што е тоа Обединети за Македонија, што можат да го понудат на политичката сцена, што е поразлично од другите политички партии. Едно е јасно, ние ниту сме ја напуштиле идеологијата на ВМРО, ниту сме го напуштиле ВМРО. Кога станува збор за идеологија, ние напротив сме чуварите, последните бранители на ВМРО. Постоиме во овие 7 полни години како политичка сила, постоиме затоа што го почитуваме поединецот, затоа што веруваме во луѓето, затоа што луѓето веруваат во нас. Постоиме затоа што сакаме да ги вратиме вредностите на ВМРО. Вредности кои во изминатиот период беа напуштени и максимално злоупотребени од еден режим кој се служеше со методи познати од минатото. Методи кои на вас, на граѓаните, на моите сестри и браќа овде во Крива Паланка би беа многу јасни и ги доживеавте и ги преживеавте на собствената кожа. Го вративме тоталитаризмот во Македонија 11 години. 11 години Македонија живееше во страв и во шепот. 11 полни години до 11 декември минатата година, кога дојде слободата во Република Македонија, Македонија живееше во страв. Стравот се инсталира во државата како начин на живење. Немаше критичка свест во државата. Новинарите и граѓаните се поделија на подобни и неподобни. Подобни новинари, без никакви животни искуства, работни искуства, без знаење, само затоа што беа полтрони режимски, стана богаташи. Новинари кои ја зборуваа вистината, беа бркани од работа. Истата судбина ја преживеа и работниците, и инженерите, и адвокатите, и правниците, и фармацеутите, и медицинските сестри, и лекарите. Оваа држава, во нашата Македонија, за која ние 90-тите години го воскреснавме ВМРО, се живееше 11 години во страв. Овие денови најактуелна тема на македонската политичка сцена е кој го бранеше уставот, а кој го рушеше уставот на Република Македонија. Тема која ја читаме постојано во медиумите по последните настани кои се случија во Република Македонија. И не случајно ние од Обединети за Македонија, како вистинска ВМРО-вска опција, зборувавме за рецидивите од груевизма, за проблемите кои ќе се случуваат ако тој Никола Груевски не замине конечно македонската политичка сцена. За да се спаси себе си, за да ја спаси собствената кожа и собствената фамилија, беше спремен да предизвика војна во Македонија. Заканувајќи му се од позиција на опозиција, од позиција на веќе избришан политичар, што од меѓународната, што од домашната јавност, уште во тој песок правеше напори да се извлече од живиот песок и повторно да воскресне. Тие напори ги правеше со цел да ја руши Македонија. И сега успеа да го доподели македонскиот народ. Успеа да ни се случи 27. април, за кој сите сме сведоци.
и да ги убедува граѓаните дека народот кој влезе во парламентот го штител уставот, а тие кои беа во парламентот се против устав. Може би на тоа прашање најдобар одговор ќе дадат експертите, оние кои се навистина во таа материја, во кривично-правната материја експерти, и тоа ќе им го оставиме на правосудните органи. Верувам дека во Македонија полека се враќа правната држава и сигурен сум дека овој процес кој ќе се води не е политички монтиран, но реален процес од кој, почитувајќи ја познатата презумпција на невиност, нема да зборувам за вината. Но едно е сигурно, тој истиот Никола Груевски во неговиот последен обид за спасување беше спремен Македонија да ја турне во граѓанска војна. Тоа не му успеа и сега му остана последното што го има, а тоа е повторно да го фати македонскиот народ, граѓаните на Македонија, на сентимент, демек ќе дал оставка од позицијата председател на ВМРО ДПМН. Но ние сите граѓани сега треба да изразиме загриженост и патетика по него, дека ќе не напушти еден голем политичар како што е Никола Груевски.